зелената агенда е реалност, ние живееме секој ден. Јас кога ќе искочвам од дома, значи прва работа ми е дјурато кој што ќе го фрлам, се соочувам со фактот дека тука прекинува таа зелена агенда, иако имам во глава за тоа што тоа сме го работеле по долг период. Значи дјурато не го одвоиме и нема кај да го одложиме, одвоено. И не сме сигурни дека тоа што ќе биде одложено, дека ќе заврши по циркуларната економија, тоа е едниот елемент. Вториот елемент во делот на транспортот, за жал, во град Скопје, повеќе од времето сме приморани да користиме нашите собствени возила за да стигнеме до одредени дестинации, иако кога е вака до убаво времето, можеме и пешки, но јавниот транспорт тука стварно не достига. Тоа се индикатори кои што ги гледаме од аспект на зелената агенда, кои што се доста негативни за Република Македонија. Во делот на биодиверзитетот, тоа што го спомна заменик министерката, исто би сакал да кажам дека во еден поглед, значи, нашите природни области се навистина сочувани во споредба со другите околни земји, но од друга страна па имаме еден капитулирачки факт дека во одредени области кај што се наоѓаат овие природни заштитени области, национални паркови и така натака, ние сме останали само со една третина од населението. Веќе и го нема населението. Значи, ние сме обезбедили услови за да има таков одржлив развој, за да тоа население да може да преживее во рамки на она што го нуди природата, не оштетувајќи ја истата. Циркуларната економија е се надоврзува со повеќе типови закони, од Законот за управување со отпад до Законот за управување со отпадоци од пакување и така натака. И тука имаме, да кажам, одредени моменти кои што се аномалични во поглед на тоа што го кажа министерката, ги имаме законите, тука се, тие се компатибилни со европските директиви, но за жал, само поради еден елемент, тоа има голем недостаток. Например, во Законот за управување со отпадоци од пакување, го имаме фактот дека ние немаме следливост на материјалот. Иако имаме одлични резултати во поглед на тоа што се собира и што се обработува во државата. Значи, во делот на пластиката, словно можеме да кажеме дека можда сме шампиони во поглед на колку се собира и колку тоа се преработува во нов, односно во полупроизвод, да кажам. Така да, доколку го земите ова шише и сега го фрлам во контейнер, најверојатно, за пола сат, истиот ќе биде земен од некој неформален собирач кој што од ова живе и го продава понатаму во и завршува преработка. Но, од друга страна, вафиот тип на собирање на отпадоци и нивна преработка се коси со европските правила за следливост на материјалот. Сето тоа што ќе се направи од стратегија до имплементација се надоврзува со индивидуата. Пошто сте вие од Куманово, јас се сеќавам на времето пред можда многу долг период, сигурно има повеќе од 15 години, во Куманово беше прва општина кај што се инсталира станица за пречистување на отпадни води. Од која се инсталира, истата не беше ставена во функција еден подолг период. И знаете зошто е тоа? Затоа што капацитетот, не само административниот, туку и финансискиот на општината, беше мал за да го покрие трошокот за струја. И тој тогаш изнесуваше околу 40.000 евра. Тие нема извор од тоа кај да го платат, има два начина како тоа да се направи, или ќе побарате пари доколку нема во буџетот на општината од национално ниво, од одредени фондови кои што тоа би го покриле, а ги нема, или па ќе зголемите цената на чинење на одредени услуги кои што им ги давате према граѓаните. И директно се надоврзува и со економијата, и со стандардот на граѓаните, и на крај, повторно, таа одлука градоначалникот не можеше да ја донесе, за тоа што истото требаше да се донесе во Советот на Обштината и во тој период, поради, ајде да кажам, во споредба со сега, имаше многу поголема економска криза, која што, доколку он отидеше со таков предлог во Советот на Обштината, со покачување на цената на одредени услови, кај што ќе имаше дополнителен додаток за покривање на цената на чинење на струјата за
ставање во функција на пречистителната станица, ќе дојдеше до политички момент, кај што он ќе требаше да го трпи тоа како последица. Во делот на, да кажам, законот за управување со отпад, тие се, да, навистина, ние сме меѓу првите од земјите на Западен Балкан, пошто другите земји во окружување се дел од Европската Унија и тие веќе ги имат имплементирано и тие имаат многу недостатоци и се соочуваат со фактот дека, еве, например, Бугарија пред неколку години се соочува со фактот дека требаше да платја казни за тоа што податоците кои што ги имаше изнесено пред Европска Унија за материјалот и количината на собран материјал не се одвествуваше со фактот дека не цел материјал има следливост. Туку имаше дел од материјалот кој што не може да го следат и не знаат од каде. Дали од легалниот систем или од неформалните собирачи. Заја тоа што од неформалните собирачи не би бил признат. Заја тоа што доколку вие собирате дјубре од контейнер кој што има општо дјубре, значи овој материјал веќе е контаминиран и не смее да биде, да влезе во системот. Ние тоа го имаме 90%, 80% од материјалот е таков кој што се собира во државата. Се трудат постапувачите да направат нешто екстра, но тоа функционира само во големите градови. Зборот ми беше во нешто друго. Ќе се надоврзам пак на локално ниво, затоа што градоначалниците не се секогаш свесни за битноста од имање на чиста животна средина. Тие имаат големи желби, тие желби се пренесуваат во, да кажам, локални стратегии и акции, но никогаш не се буџетираат. Значи, ќе отидат некаде на некој студиски престој и таму ќе видат извонредно убави работи и вообичаено одат во погрешни места, порано одеа во Западна Европа и таму системот е доста функционален. Значи, ќе видиш пречистителна станица, нема да видиш отпад, например, во Германија нема ни една депонија и сите се прашуваат зошто ова ние да направиме тука кај нас. И во таа една заблуда, они тоа го мислат, а реалноста е сосема друга, и им почнува и им завршува мандатот, и ништо во меѓувреме не може да направат, за тоа што не преземаат мали чекори за реализирање на активности кои што ќе го решат проблемот. Значи, вината лежи во недоволно средства, финансиски, а самите градоначалници или локалната самоуправа имаат желба, меѓутоа нема да како да ја остварат. Да, да ја остварат таа желба во интерес и на општината и на државата, на населението, во големината на економијата и во одредени области кои што мислам ајде ќе се навратам ќе бидам малце баш она на TikTok имаше еден инсерт од една стара жена која што живее во Маврово, односно во Ростош или една од села, така што беа нападнати од страна на мечките. И таа исхочи и кажа следново, пошто има многу закони кои што ги бранат животните, и ка добро, тоа што ќе дојде време да дојдат да барат гласови од мечките, не од кај нас. Така, ова е значи, толку практично. Во принцип и таа ситуација, таму се на некој начин се исполитизира да. За... Много е битно кога ќе се планираат работите, да бидат стварно, да се земат во предвид сите сегменти на живењето. Социјала, животна средина, економија и само доколку се сите компатибилни и се надополнуваат еден со друг, тоа ќе може да се даде резултат. Основен извор на финансирање на Националниот парк Маврово е сечата на дрва. Значи, таму има уште 20 други сегменти од кај што може да се обезбедат извори за финансирање на националниот парк, но 90% од парите им дојдат од сечата на дрва, што е недозволиво. Тоа што го спомна заменичката, дека биодиверзитетот нуди можност за развој, можност за тоа население да обстане и да обстои таму каде што е. Затоа што ќе дојдеме во одреден момент кај што ќе нема население со кое што ќе може да се бави со тоа. И никогаш нема да можеме да направиме исчекор, да дојдеме до, да кажеме, комерцијално искористување без да се повреди животната средина во националните паркови. Сега во моментов, значи доколку сакате, боровинка ја има
во големи количини и на Шара и во Националниот парк Маврово, но 90% од тоа не се собира. Зошто? Затоа што нема кој да го собира, и два, затоа што има одредени подрачја во рамки на националните паркови и заштитени зони, каде што нема пристап. Или локалното население не е во можност тоа да го направи, затоа што ги нема одредените услови. Така да, повторно се надоврзувам на фактот дека локалната самоуправа е таа која што има продолжена и директна рака кон населението и кон подобрувањето на нивниот живот и подобрување на животна средина, а на национално ниво сите овие стратегии и акцијски планови некако не допираат многу до тие кои што треба тоа да го спроведуваат. Убаво кажа за Меничката, значи отворени се канцеларии за животна средина во рамки на одредени општини, но тоа не е доволно, затоа што не е само до тие канцеларии, туку е до општото работење. Ако ги земете буџетите и програмите на локалните самоуправи, ќе видите дека има, како што тоа го кажуваат странците, е виш лист. Значи, една листа на желби, од која што еден добар дел никогаш нема да се реализира, но стои таму за тоа што тангира одредени проблеми од делот на животната средина и локалниот развој. Не знам, некако, од која ќе ги трнеме сите овие приоритети, се е битно, и тоа се согласувам со заменичката во делот на дека одредени глобални работи кои што се пренесуваат кај нас како приоритети, може да и не се толку голем приоритет за нас. Но за нас е приоритет последиците од тоа што се случува, што ни го имаат наметнато другите. Пошто ние како држава не сме голем загадувач во споредба со високо индустриализираните земји. Но ги имаме последиците во поглед на климатските промени и тоа го гледаме на терен. Значи, од поплавите, пожарите, со кои што не можеме да се справиме за тоа што стварно немаат финансиски средства и нема добро планирање за да се справат општините со оваков тип на незгоди, кои што бараат големи финансиски средства, а ги немаат. И тука треба да искочи државата. Значи, тоа се тие работи кои што, да, декарбонизацијата е многу битна, но не е многу битна за нас. За нас многу побитно е да ги решаваме овие последици кои што доаѓаат од карбонизацијата. А ја ќе кажам од гледна точка на цивилното општество. Сите стратегии се факт дека ние сме се согласиле за одредени работи. Практично, значи гледаме дека не може во Скопје да се спроведе проекти кои што се однесуваат на подобрување на транспортот, не може да се спроведат проекти кои што се однесуваат на подобрување на квалитетот на водата на реката Вардар, а парите ги има. Толку. Значи, а вината лежи каде? Во? Во сите нас. Во сите нас. Дали ние имаме капацитет да ја имплементираме зелената агенда, имајќи во предвид дека би можеле да останеме надвор од процесите на, на интеграција. И? Одговорот би бил на тоа прашање? Епа, го гледам одговорот. Значи, имаме загаден воздух, загадена почва, загадени води и многу други работи кои што не се... Во рамки на оно што веќе го имаме донесено како приоритети во сите овие стратегии и закони кои што се донесат.